Да, Бобе, добар ден од пред собранието, каде што во овие моменти, како што можете да забележите од објективот на камерата на Канал 5, веќе дел од демонстрантите се собираат за протестот кој е закажан за 1 час безмалку. Како што може и да забележиме од околу и од моментов од објективот на колегата Зоран Догов, веќе се блокирани улиците, конкретно улицата 11 октомври, каде што се наоѓа и зградата на собранието, а има и засилено полициско обезбедување. Овие полициски службеници кои гледат во кадарот се за да ја контролираат сообраќајот и да дадат насоки каде да се движат оние возачи кои што случајно поминуваат тука, односно не им се дозволува да возат пред зградата на собранието. Во меѓувреме позади собранието пак има и поголемо засилено полициско обезбедување апропо овој протест кој е закажан токму напладне поради тоа што францускиот предлог ќе се најде пред пратениците во законодавниот дом, а демонстрантите, односно оние кои што излегуваат да протестираат, бараат францускиот предлог со кој се ветува дека ќе почнат преговорите со Европската Унија, не сакаат да биде изгласан, бидејќи според демонстрантите, односно според мотото ултиматум не благодарам, тоа е штетен за државата. Паралелно од другата страна на кадарот во кој што се наоѓаме моментално, се поставени и неколку шатори, како и пред собранието, така и во паркот Жена Борец. Овие демонстранти ноќта веќе ја преспеле и пред собранието поради ревотот од партијата Левица и соопштија дека безбедносни структури утро во околу 6 часот упадна во кампот пред собранието на Република Македонија, каде што кампуваат активисти на Левица, е воедно голем дел се членови на Црвена младина, се навидува во соопштението на Левица, како што може да забележите и од објективот на колегата Зоран Догов, веќе дел од демонстрантите се собираат тука пред законодавниот дом, а протестот ќе се одржи за 1 час од сега. Бубе, за сега се тоа информациите, екипи на Канал 5 ќе останат пред собранието да се следи секако и протестот тука, како и седницата внатре во парламентот.